вака, по завршетокот на минатата сезона, кога влеговме официјално во втората македонска фудбалска лига, во договор со управата и луѓето кои што го водат клубот, зацртавме една единствена цел, која што во првата година од влегувањето во втора лига, приоритет да ни биде опстанокот и секое место што е од средината према горе. Значи, спрема тоа ги направивме и посакуваните засилувања во одредени места во екипата, каде што мислевме дека треба да се засилиме. Прелазниот рок во Македонија уште не е завршен, така да работиме и уште на две-три засилувања. Ја би бил задоволен барем уште едно-две ако донесеме до крајот на месец август. И така да очекувањата спрема ростерот што го имаме, ни се, значи, сигурен опстанок во оваа престојна година. Па да, првите 11, можеби 11 не, али, нели, секогаш има една до две дилеми. Тоа ќе го решиме на самиот ден на натпреварот. Како што знаете, натпреварот е одложен за два-три дена поради технички проблеми во регистрациите. Девет играчи веќе се надзираат, за тие двајца ќе одлучиме на денот на натпреварот, затоа што во последните десетина дена имавме и некои ровити играчи кои што се повредија на претходните натпревари во припремниот дел. Па да, во секој случај ние ќе бидеме екипа која што ќе играме за гол повеќе. Ќе се стремиме на секој натпревар да го дадеме максимумот, да играме еден фајтерски фудбал. Знаеме дека велешката публика го разбира фудбалот и сака фудбал. Значи, ние ќе пробаме прво и прво да ги задоволиме нивните вкусови со една игра која што пред се ќе биде добра за око, но сепак треба да ни носи и бодови. Значи, можеме да обеќаме дека ќе се бориме до последниот атом на силите, можеме да обеќаме дека ќе играме чесно и поштено до последното коло и дека нема да зажалат ако дојдат на стадионот.